Во салата Македонски бранители во Берово, вчера од страна на Ахмадија заедницата во Македонија, беше организиран турнир во мал фудбал, на кој учествуваа 4 екипи, по 2 од Берово и соседно Пехчево. Целта на ово случување, како што истакнаа представниците на Ахмадија заедницата, е на еден ваков спортски дух да се сближат, да се рекреираат и спортуваат младите членови на заедницата. Денеска, по иницијатива на господинот имам Талка Ахмад, организиравме спортски активности за младинците од Ахмеди Муслиманскиот џемат од Македонија. Екипи ќе настапат од Берово и од Пехчево џематот, ќе се одиграат 3 утакмици, полуфинале и финале. Целта е поголемо дружење на младите, да се сближуваат и да ги упатуваме да спорт, да не одат по лоши работи, него да спортуваат и да бидат добри спортисти. Па ние, како джемаат, стално ги организираме тие активности, но сега ради ситуацијата со ова пандемијата, малце ограничени сме ради сала, ради гужба, така да во иднина, доколку условите дозволат, активности ќе имаме скоро секој месец. Учесниците на турнирот, задоволни од иницијативата за одржување на еден ваков спортски настан, посакаа што почесто да се случуваат и организираат вакви спортски игри. Искрено, многу добро. Добро. И се надевам дека ќе победиме. А дали треба да продолжат ваквите настани почесто? Да. Настанот што се организираше денес, мене ми се допадна. Добро што се собравме малце младиве овде да поиграме фудбал и да спортуваме. И би сакал да се организира што повеќе вакви настани за нас младите. Ваквите настани треба да продолжат и во иднина, се така да се дружиме, да бидеме заедно, да покажеме нашиот џемат, Ахмедија Муслимански џемат, што ни учи, дека шири љубов и... Беше интересно, собраваме се младежите, сега има храна за сите, ќе се одржи еден добар говор. Сите сме тука со љубов. Знаеме времето да се го трошиме корисно. Заедно со Бога и со позитивна мисла. И одиме напред, сите заедно. И многу голема благодарност до Ахмедија Муслим џемат. Многу сум благодарен, се собраме толку многу добро време, не сме играли толку многу фудбал, било какви спортови да направим. Благодариме до Муслиманскиот џемат и тоа е. А дали треба ваквите настани да продолжат и во иднина? Треба да биде традиција џемат, да се позитивно да бидеме, да напредиме на джемато, не само за спортски работи, да сме на джемато, за там повече нещо да научим децата по-младите. Тук сме да шириме љубов. По завршувањето на турнирот во мал фудбал, членовите на Ахмадија заедницата ја одржаа вечерната молитва во салата, заедно со имамот Талка, кој веќе еден месец е гостин во Пехчево, а неговата мисија веќе неколку години ја врши во Република Словенија.